Добар ден, присутни се 10 советници. Констатирам дека Советот го има потребното мнозинство за одлучување. Согласно член 40 од Законот за локална самоуправа на Република Македонија, ја свикувам 9-та вонредна седница на Советот на општина Могила. Пред да преминам на дневниот ред, предлагам за гласање на оправданоста на ова седница, бидејќи е вонредна, а Советот треба да донесе одлука дека постојат оправдани причини за истата. Кој е за? Предлогот е усвоен едногласно. Преминувам на дневниот ред. Го предлагам следниот дневен ред. Точка 1. Предлог одлука за исплата на тековни оперативни трошоци на Основно училиште Браќа Миладиновци, село Добрушево. Дали некој има забелешки на дневниот ред? Доколку никој нема забелешки, дневниот ред го ставам на гласање. Кој е за? Вака прочитаниот дневен ред е усвоен едногласно. Најпрво ќе дадеме збор на директорката да даде образложение, повелете. А потоа, доколку некој има прашања, може да постави. Добар ден на сите присутни. Најпрво да ви се извинам за доцнењето, ме чекавте. Вака сега, сметката на училиштето е блокирана скоро година и пол и трошоците се останати, значи, најважни се електричната енергија, значи, имаме неплатен долг за електрична енергија, за нафтата за превоз на учениците. Имате овде во прилог во дневниот ред. Поради блокирани сметки, значи ние не сме во можност училиштето да врши исплата на тековните што ни се трошоци. Не знам, нешто ако имате прашање, прашајте ме. Друго или да ви објаснам подетално како сакате. А колку е вкупниот износ на барањата? Тоа треба да се пресмета книговодителката. Тука имаме тековно стигнуваат. Например, ако сега во моментот вкупниот износ, еве имаме овде од Црна река Петрол, вкупно за плаќање има 31.671. Ова е нафтата за превоз на учениците. Ова исто... Да, ќе го објасним и тоа. Например, за електрична енергија, еве до 24.2 има неплатен долг. Момент, само да видам. 26.789. Меѓутоа тековно фактурите како што пристигнуваат, може би утре ќе стигне друга фактура, па трета. Знаете како е, исто како и во домаќинствата. И овде имаме еден неплатен долг кон Битоил, Автокомерц. Тоа е уште од 2020 година, тогаш имавме средства на сметката, меѓутоа никако не ни врве, бидејќи била блокирана сметката, и тоа остана, се влечеше долгот се до ден денес, па да не пуштат присилна наплата да се плаќат трошоци за извршители и за нотари, да се плати како што треба редовно, и се знаете, после ако оди на нотар па на извршител, трошоците се зголемуваат. Толку имам, ако нешто некој сакате, прашајте слободно. Мене ме интересира точно за ова сега прашање 2020 година. Како е остаено да не е решен овој проблем во овие 2 години, да речем? Па јас имав пуштено барање до општина Могила, Значи, да се исплати долгот, бидејќи не беше платено. Јас, еве, знаат во општината дека редовно ги пуштам барањата тука, пошто имавме блокирана сметка, меѓутоа тоа понатаму беше проследено тука, ама не знам. 2020, значи една Тоа не година знам. цела, да речеме, општина, значи началник имаше проблем нерешен, сега иди во еден момент сите проблеми, се што и дали судски, во наше време иди. Не, овој проблем се Значи, провлекува. 2020, Јас го значи, имало наследив време училиштето. Цели 2 години да се решава. Јас го наследив училиштето со голем долг и кога, значи јас кога дојдов како директор, плаќав долгови, знаете, и како дома исто, си плаќаме прво сметките што се застарените, после што биле од порано стигнати, и така е и законски. Кога стигна ред, значи нашите сметки да се исплатат, почна во 2020 март короната. Со уредба од Министерството
Цела 2020 година, ќе видите и на, можете да видите на сметките на училиштето, цела 2020 година никакви други приходи немаше, освен платите на вработените. Значи и дома да е исто, ако не плаќаш цела година ни струја, ни вода, дојде до ова. Заради тоа дојде до ова. Значи цела година немаше други приходи на сметката. И се таложат, дојде до овој степен. Дали некој друг има прашања? Доколку нема, ви благодарам. Ви благодарам. Висна, повелете сега да ја образложите оправданоста на оваа одлука што ја донесува Советот. Добар ден на сите. Значи, како што кажа директорката, училиштето подолг период се соочува со блокирана сметка и не можат, значи, редовно и навремено да ги сервисираат другите трошоци, како што се струја, вода, потрошено гориво. Така да, денес се соочија со проблем, односно вчера стигна допис дека ќе му исклучат струјата. Ние реагиравме од општината, се додека го најдеме начинот на исплата на овие трошоци, да не ја исклучуваат. Не знам директорке дали ја исклучија, денес 24.2 имаше најава, значи дури не видиме уплата, нема да го одложиме исклучувањето. Така да ние треба да ја спремиме уплатата, меѓутоа треба да го најдеме начинот на плаќање. Во услови, значи, на блокирана сметка не може да се превземаат долговите од друг субјект согласно Законот за платен промет, кај што вели во член 25 дека не може да се плаќа со пресметка противзаконски, затоа што е блокирана сметката и има редослед на извршување на трошоците. Прво блокадата, па потоа другите. Меѓутоа се соочуваме со други сметки, значи се соочува училиштево и тука не можеме, значи, да подпишеме договор за цесија, ниту училиштето, ниту општината, ниту пак добавувачот. И единствениот начин е, значи, да донесеме одлука на Совет и да имаме законско покритие да му ги исплатиме овие трошоци на училиштето. Благодарам. Дали некој има прашања? Доколку некој... Колку е вкупно долгот на училиштето по сите основи? Еве сега директорката, значи, ги посочи овие последните сметки кои што им дојдоа. Значи, за гориво, за потрошено гориво и за струја, моментално, значи, доспеани обврски за струја му се 26.000 и колку беа и 780, меѓутоа тековно и други ќе идат. Ќе се натрупат. Сега вкупните долгови треба да ги кажат од... Вкупниот, кој е вкупниот калкулација, кој е вкупниот долг? Се заврши сето и да функционира нормално. Вкупен долг на блокада, на блокажа, колку? На блокирањето вкупен долг. Дојде. Вака сега точна бројка не можам да ви кажам, требаше, не се спремив за ова, бидејќи книговодителката требаше. Меѓутоа, извршното решение ни е за дрвата од пред 2 години, мислам дека е, тука е при крај со исплатата, мислам дека сега не можам точни бројки, точна сума, не пресметав и книговодителката не ми даде податоци, уште има околу 200.000 и овие тековни трошоци што се за електрична енергија што идат. Меѓутоа исто имавме, мислам, извршно и за водата, за водовод. И тоа е за останат долг од 2013 година, некој дефект имало порано. Сега тука барав, јас побарав до Советот, до одборот, што е управниот одбор на водовод Битола, да може некако да се, или да се 50% да се, или да се избриши долгот, бидејќи е застарен долг за некој дефект за останат од 2013 година, тоа се провлекува цело време. Такви трошоци имаме. Значи, не знам сега, дали можам од прилика сума да кажам. Јас сметам дека е добро написмено да му дадеме одговор на Да, советниците. да, Значи, ќе му кажам на книговодителката да пресмета колку е вкупниот долг со се извршното. Да, да, може. Освен овие последните фактури што се за струјата не се вметнати во СПО-то. Така. Мислам дека ќе можеме во текот на денот ќе ви дадеме точни податоци. Дали некој друг бара збор?
Доколку никој не бара збор, Весна завршивте така? Да. Доколку никој не бара збор, точка 1, предлог одлука за исплата на тековни оперативни трошоци на Основно училиште Браќа Миладиновци, село Добрушево, ја ставам на гласање. Кој е за? Предлог одлуката е усвоена со 10 гласа за. Бидејќи се исцрпени сите точки од дневниот ред, ја заклучувам седницата.